Ние имаме конкурентни играчи кои што, дванаесторица кои што вредно работат и верувам дека со добра и паметна дозирање на тренерите ќе успееме да дојдеме до саканата цел. Пак ќе повторам, екипата, ги знаеме кои што ни е слабостите, како што рековте, преку тие три натпревари. Повеќе внимание треба да се обрне на блокот и на сервисот, бидејќи во машката одбијка тие се двата клучни елементи. Без тие два елементи тешко може да се носи со екипи кои што во своите редови имаат повеќе двометраши, многу силни смечери, така да и блокот и сервисот, со сервисот ќе се оддалечи од мрежата и полесно ќе се браниш, а со блокот најлесен поен во одбојката е блокот. Така да, ако успееме тоа, колку толку да го исправиме, јас верувам дека рамноправно ќе се носиме со екипата на Динамо од Апелдорн. Знаете, ниеден натпревар не е ист. Секој натпревар, колку да се анализира, колку да се скаутира, бројките кажуваат едно, а на самиот терен во текот на играта има играчи кои што многу размислуваат, кои што ти, ако го скаутираш, смечира паралела, он смечира диагонала или некоја спуштена топка ќе фрли. Така да, никогаш не е исто. И затоа барам да има некој поидовна основа што да тргнеме и да анализираме. И затоа ние ќе добиеме, они одиграа три натпревари, ќе добиеме анализите од трите нивни натпревари. Така, јас верувам дека добро ќе се подготвиме. Имаме ние доста искусни играчи, имаме и репрезентативци кои што има долго време искуство на вакви натпревари. Да, настапувано низ европските шампионати, така да, верувам дека, верувам во нашите играчи, бидејќи вредно се работи. Тренингот е огледало на натпреварот. Ако добро се изработи, тогаш и на самиот натпревар ќе се очекува добар резултат.